Дирекцијата за заштита и спасување, која е надлежна за справување со вакви катастрофи, преку Центарот за обука при Дирекцијата за заштита и спасување подготви едно мултикомплексно сценарио за справување од катастрофи, односно во случајов пожари. Вклучени се повеќе институции и субјекти од нашата држава, каде што ќе покажеме заеднички функционирање на системот на заштита и спасување. Целта на оваа вежба е превентивна, но и покажување на нашите капацитети, спремноста, но и функционалноста на нашата опрема, на сите учесници во оваа вежба, како и координацијата за справување од вакви катастрофи. Предвидено е сценарио каде што може да ескалира целата ситуација, затоа што се работи сега во моментот во близина на еден голем комплекс како што е Окта, односно справување со катастрофи во случај на техничко, технолошки моменти на катастрофи.